Книгата на пророк Даниел, 7 глава. Страна 897. Ја прочитаме целата глава, да ги сконцентрираме нашите мисли, за да го чуеме Божиото Слово, бидејќи тоа е авторитативно, вдахновено од Бог, непогрешливо и затоа бара од нас почитување и здраво почит. Да го чуеме Божиото Слово. Во првата година на Валтазар, вавилонскиот цар, Даниел сонуваше сон, пророчки видение во главата на постела. Скратено запиша што сонувал. Ноќе во видение погледнав, кога ете, 4 небесни ветрови го разбрануваа големото море. 4 големи чудовишта излегоа од морето, секое поинакво. Првото беше како лав, а крилата му беа орловски. Додека го наблюдував, крилата му се искубаа. Тоа се крена од земјата и се исправи на нозе како човек, и му беше дадено човечко срце. Кога ете второто чудовиште, ете сосем поинакво, како мечка исправена од едната страна, 3 ребра и беа во устата, меѓу забите, и беше речено: стани, најади се месо. Гледав натаму, ете, третото чудовиште, како леопард, на грбот му беа 4 птичи крила. Имаше 4 глави и му беше дадена сила. Потоа, во ноќно видение погледнав, кога ете, четвртото чудовиште, страшно и ужасно, водренно силно, имаше големи железни заби. Тоа јадеше, здробуваше, а што ќе останеше го газеше со нозете. Се разликуваше од претходните чудовишта и имаше 10 рогови. Му ги наблюдував роговите и ете, меѓу нив израсте едно мало роже, и пред тоа роже се откорнаа 3 поранешни рога. И ете, на тој рог имаше очи како човечки очи и уста што зборуваше големи хули. Гледав, престолите беа поставени и прадревниот седна. Облеката му беше како снег, влакната на косата како чиста волна, а неговиот престол како огнени пламења и колцата како вжарен оган. Огнена река течеше, извираше пред него. 1000 му служеа, 10.000 по 10.000 стоеа пред него. Судот седна, книжните свитоци се одвиткаа. Тогаш јас гледав, заради вревата на големите хули што ги зборуваше рогот, и додека гледав, чудовиштето беше убиено, неговото тело раздробено и предадено на оган. На другите чудовишта власта им беше одземена, но должината на животот им беше едно време и рок. Гледав во ноќни виденија и ете, на небесните облаци доаѓа како човечкиот син. Тој му се приближи на прадревниот и го доведоа кај него. Нему му беше предадена власта, честа на царството, за да му служат сите народи, племиња и јазици. Неговата власт е вечна власт и никогаш нема да помине, неговото царство нема да пропадне. Мене на Даниел ми се смути заради тоа, сиот дух, виденијата на мојата глава ме исплашија сиот. Му пристапив на еден од оние кои што стоеа таму и го замолив да ми ја каже вистината за се тоа. Тој ми одговори и ми го кажа значењето. Оние 4 големи чудовишта се 4 цара кои ќе се дигнат на земјата, но од нив царството ќе го преземат светите на Севишниот и тие ќе го владеат во векови на вековите. Тогаш посакав да ја научам вистината за четвртото чудовиште, за она што се разликуваше од сите други. Беше извонредно страшно, имаше железни заби и бронзени канџи и кое јадеше и здробуваше и со нозете газеше што ќе останеше. И за 10 рогови што беа на неговата глава и за другиот рог што израсте, додека првите 3 отпаднаа, за рогот што имаше очи и уста која зборуваше големи хули и што беше поголем од другите рогови. И гледав како овој рог војува против светите, да ги надвладуваше додека не дојде прадамнешниот, кој им ја досуди правдата на светите на Севишниот
и додека не дојде време кога светите го завладеаат царството. Тој рече, четвртото чудовиште ќе биде четврто царство на земјата, различно од сите царства. Ќе голтне целата земја, ќе згази и ќе здроби, а 10 рогови од ова царство ќе настанат 10 цареви, а по нив ќе се подигне еден друг, различен од оние први, и ќе обори 3 цара. Тој ќе хули на Севишниот, ќе ги сотрува светите на Севишниот, ќе помислува да ги измени времињата и законот, и светите ќе бидат предадени во негови раце за едно време и за 2 времиња и за половина време. Тогаш судот ќе седне, ќе му ја одземе власта, ќе разурне, ќе ја уништи сосем, а царството, власта и величеството под сите небеса ќе им се даде на народот на светите на Севишниот. Неговото царство е вечно царство и сите власти ќе му служат и ќе му се покоруваат нему. Тука се завршува словото. Јас, Даниел, бев мошне потројсен во своите мисли и лицето ми пребледе, но се ова го запазив во своето срце. Амин. Сега мало појаснување за текстот, доста е чуден текст. Зборува есхатолошки, но главната цел зашто го читав ова слово е поради Царството Божјо, за кое што се спомнува, и тука зборува Даниел има видение за случувањата во историјата на светот. И тука имаме 4 чудовишта, кои што му се протолкувани на Даниел како 4 царства или 4 цареви. И потоа имаме 5-то царство, кое што кажува дека е вечна власта негова и никогаш тоа царство нема да помине. И сега тие 4 царства се од Вавилон, па Персија, па Македонското царство, па Рим. И сите тие пропаднаа, сите тие ги снема, но Божјото царство останува. Божјото царство останува. И тоа е поентата, накратко, на овој текст, но секако има многу повеќе што да се зборува, но денес не ни е тоа темата. Денешната тема со Божја помош ни е второто барање во молитвата Оче наш. И затоа да ги отвориме нашите Библии на страна 966, 6 глава на Матеј, 10 стих. И тоа почетокот на 10 стих. Шеста глава на Матеј, 10 стих, каде што ни е запишано второто барање. Да дојде Твоето царство. Или Оче наш кој си на небесата, да се свети Твоето име, да дојде Твоето царство. Тоа е второто барање во молитвата Оче наш. И навистина, оваа молитва, како што кажавме и минатата недела, е исполнета со вистинските приоритети на прво место, а потоа барањата за земните работи. И како што видовме, и првото барање не беше за наше здравје и за наше добро само, туку беше најпрво да се свети името на Господ Бог, да се прослави Бог на земјата. И сега второто барање е поврзано на тоа прво барање, каде што молиме да дојде Царството Божјо. И ако се сеќавате, во истава оваа глава имавме проповед за како ние сме повикани не да се грижиме за грижите на овој свет, туку најпрвин да го бараме Царството Божјо и Неговата правда. И како прво тука во ова барање имаме потреба да разјасниме што е Царството Божјо. Кое царство бараме да дојде? И Царството Божјо
е различно од царството на овој свет. Царството Божјо е различно од царството на овој свет. И како што видовме во тој текст на Даниел, царството на овој свет се минливи. Но царството Божјо е вечно. Царството на Таткото Небесен е вечно царство и од почетокот до крајот или до вечноста, бидејќи вечноста нема крај. Тој е владетелот на светот. Тој го создаде светот и како таков е цар над светот. Тој е оној кој што ја држи вселената во своите раце и владее онака како што сака со се во овој свет. Тој е суверен Бог или цар над се. Но тука да дојде царството Твое не се подразбира на тоа царување, бидејќи тоа царување негово над овој свет како создаден свет од него, тоа е неминовно. Тој царува како таков. Тој е оној кој што не создал и тој владее над се во животот. Но тука станува збор за тоа царство на благодат најпрво, а потоа и царство на слава. Бидејќи благодатта не носи кон славата, а славата не може без благодатта. А царството на благодат е царството кое што се наоѓа во секој еден кој што верува. Царството Божјо е помеѓу вас. Царството Божјо или царството на благодат е она царство кое што Бог преку благодат завладеува над луѓето, над оние луѓе кои што се покоруваат на Него како нивни Господ и како нивни цар. И Бог е Бог на благодат. Тој е полн, изобилува во благодат. И затоа неговото царство може да се нарече царство на благодат. Затоа неговото царство е полно со благодат. Тој преку благодат не избавува, преку благодат не воведува во тоа царство и не зацврстува, не зајакнува во него и ни дава да уживаме во него. И преку благодат, после овој живот, не носи директно во таа слава. Се е по благодат и ништо не станува добро за човекот освен преку благодатта Божја. Човекот е потребно да ја свати својата потреба од благодатта Божја, за да прими влез во тоа царство на благодат. Ќе се сетите на параболите за Божјото царство. Ќе се сетите за таа свадбена гозба, која што Господарот ја поставил за свадбата на својот син и ги повикува сите луѓе. Сите луѓе ги повикува да дојдат на таа свадба. Но мнозина од нив го отфрлаат Бог, го отфрлаат Господарот и не одат на таа свадбена гозба. Но оние кои што ја прифаќаат поканата и одат, тие се оние кои што со вера го прифаќаат Исус како нивни Господ и Спасител. Тие се оние кои што вечно ќе царуваат, како што читавме и во Даниел, вечно ќе царуваат со царот на славата. И кој е тој цар, ако не е Бог? Нема друг цар кој што е вечен цар. Сите се минливи, сите се распадливи, но единствено Господ Бог е вечен цар.
како што видовме и во Даниел, кое што беше пророштво за доаѓањето на Исус Христос, но не само за доаѓањето, туку и за вознесувањето во неговата слава, повторно вознесувањето во неговата слава, која што ја има вечно, тоа ни го покажува дека царството не е само на Бог Отецот, туку царството е на троединиот Бог, но на посебен начин царството на благодат му припаѓа на Господ Исус Христос, бидејќи Бог Таткото одлучил да му го даде царството и сите избрани да му припаднат нему, и тој како првенец на оние кои умреле да добијат царство вечно, царство небесно. Во 1 Коринтијаните 15 глава од 22 стих и се кажува тоа: зашто како што сите умираат во Адама, така и во Христа сите ќе оживеат, но секој по својот ред. Првенец Христос, после оние кои се Христови, во времето на неговото доаѓање. Тогаш доаѓа крајот, кога ќе му го предаде царството на Бог и Таткото, откако ќе ги уништи секое началство и секоја власт и сила. Зашто тој треба да царува, додека не ги положи сите своји непријатели под своите нозе. Бог му го предаде царството на Исуса Христа да царува вечно, да царува над својот народ во благодат. И како таков цар, Исус Христос е оној кој што со многу љубов и повикува своите да дојдат при него, да се состанат со него и да имаат заедништво со него. Тој е царот над царевите. Тој е царот кој што е моќен и силен Господ. И како што пишува во 95-тиот псалм, 3-тиот стих: величествен е Господ, нашиот Бог, велик цар над сите богови. Или како што пееме во 24-тиот псалм: откренете ги врати своите надвратници, кренете се вечни порти да влезе царот на славата. Кој е тој цар на славата? Мојниот и силниот Господ, Господ силен во бој. Тој е царот на славата. Тој е оној цар на кој што му припаѓа царството за кое што треба тука да се молиме. Твоето царство. Тој е оној цар кој што ги има ключевите на тоа царство и тој владее суверено над се. И како таков цар, тој денес повикува луѓе да му служат нему, бидејќи овој свет е под царството на друг. Овој свет е под царството на сатаната, бидејќи луѓето се раѓаме во грев. И како такви припаѓаме на тоа царство на темнината. И единствено Бог може да не ослободи од тоа царство на темнината, да не избави и да ни подари царство во кое што тој царува, да бидеме подчинети под него. Во Колосјаните 1 глава, 13 и 14 стих, ни се кажува: тој не избави од власта на темнината и не пресели во царството на својот возлюбен син, во кого имаме откуп преку неговата крв, простување на гревовите. Драги браќи и сестри, навистина Бог е милостив Бог. И тој во својата милост и благодат повикува и денес: дојдете при мене, сите кои што се трудите и сте обременети, и јас ќе ви дадам спокој. Јас ќе го земам вашето бреме, ќе ви го дадам моето, кое што е лесно. Бидејќи тој е таков цар, кој што ги љуби своите поданици.
И неговото царство е царство на благодат. А зошто и царство на слава, бидејќи во вечноста, каде што нема веќе грев, нема веќе остатоци на царството на темнината, царството на сатаната, таму само ќе има слава, каде што ние ќе огледаме царот на царевите, лице во лице. Тоа е царството Твое. Тоа е она за кое што треба да се молиме. И сега како второ, ако тоа е царството, што значи да дојде тоа царство? Што значи да дојде Твоето царство? Тоа значи да тоа царство биде возвишено, како што видовме во 33 стих на Матеј 6 глава, да ни биде прво во нашите приоритети, но военно, барањето за неговото царство да дојде, военно подразбира уништување на тоа царство на сатаната или царството на темнината, уништување на се што е туѓо и што не е Божјо. Ние бараме Бог по негова благодат и милост да го уништи гревот, да го уништи робството од гревот, за да може ова царство негово да напредува, да се шири, да влегува во срцата на луѓето и Бог да биде нивни цар, а не сатаната. Военно бараме во оваа молитва тој да не зачувува, да не запазува во тоа царство, да не чува од сите напади на сатаната, бидејќи, како што кажува Петар, сатаната е како лав што рика и бара некого да проголта. И затоа со ова ние молиме Бог да го напредува своето царство во светот, да избавува луѓе грешници, да им дава благодат да се спасат, да дојдат под негова власт, да му се покорат и после тоа и да ги зачува за секогаш во него. Со тоа што бараме да се уништува царството на сатаната, подразбираме сите дела на сатаната Бог да ги уништува. Најпрвен треба да размислиме за себе си. Каде се наоѓаме денес? Ние, во нашето срце. Кој е нашиот владетел? На кого му служиме? Бидејќи Исус Христос вели, не можеме да му служиме на Бога и на мамона. Не можеме да имаме два господара. Можеме да имаме само еден. И затоа денес треба да се запрашаме сите. Кој е нашиот Господар? Кој е нашиот цар? Каде ни е срцето? Каде ни е срцето? Каде е нашето богатство? Таму е и нашето срце. Затоа и денес размислете секој за себе, што е приоритет во мојот живот? Што е она за кое што најмногу размислувам? Што е она за кое што најмногу се борам и живеам? Ако не е Бог, ако не е неговото царство, ако не е неговата црква да расте и да се зголемува на светот, тогаш мора да молиме тука со ова барање, да дојде царството Твое, да бараме Бог да го уништи царството на гревот во нас, да го сотре она што е нечисто во нас, да не исчисти од сите зли нешта, да не ослободи од владењето на сатаната и да ни даде слобода во него, за да можеме да живееме барајќи го царството небесно најнапред и неговата правда. Тоа е она што треба да го бараме.
најнапред за нас самите. Да се сотрува она што е безбожно во нас, да се намалува влијанието на гревот во нас, за да ние живееме еден свет и богоугоден живот, за да се одрекуваме од себе си, да го земаме својот крст и да го следиме Исус Христос. Тој не повикува на тоа. Тој не повикува да бараме да се уништува царството на сатаната. Но после тоа треба да бараме со ова и за црквата, бидејќи како што видовме, татко наш, не само татко мој за моите потреби, туку бараме како колектив, како едно тело, да се уништува царството на сатаната, во сите пречки што сатаната ги има да напредува царството во црквата. И затоа треба да бараме Бог да биде милостив кон црквата, да дава да расте црквата, военно да ги исчистува сите лажни учења во црквите кои што се распространуваат, да ги уништува сите оние лажни религии кои што сатаната ги создал за да манипулира со луѓето, и тие лажни религии да ги распарчува Бог, за луѓето да не бидат заблудени во лагата, туку да дојдат во вистината, да го спознаат Него. Така дали бараме, браќа и сестри, Бог да го уништува делото на сатаната во светот? Дали бараме Бог да спречува тоа зло кое што им се случува на наши браќа и сестри насекаде во светот, кои што се прогонувани, кои што се измачувани и убивани заради името Господово? Дали бараме тие земји, тие власти кои што се зли пред Него да бидат сотрени? Дали молиме Бог да ги покори и да ги доведе до понизност пред Него? Ако се сеќавате, Псалм 2 е тоа. Бог ги повикува земните цареви. Вразумете се сега, вие цареви, научете се земски суди, служете му на Господа со страв, радувајте му се со трепет. Целувајте го синот, за да не се разгневи и да не загинете патем, зашто скоро ќе пламне неговиот гнев. Блажени се сите кои се засолнуваат при него. Тоа Бог ни го кажува. И тоа Бог го бара од нас. Да молиме како црква за наши браќа и сестри насекаде во светот, кои што се измачувани под тирански власти, кои што не му се покоруваат на Бог. Военно треба да молиме и за нашите власти тука. Дали нашите власти се покоруваат на Исус Христос? Дали тие го признаваат како единствен Господ и единствен Спасител? Не, за жал, не. За жал, секуларизмот владее, каде што сите религии се признаваат, сите религии се во ред, само треба да имаме толеранција. Но Бог не го бара тоа. Бог ни вели тука, ние да не го бараме тоа, туку да бараме да дојде царството Негово. Тој да биде цар над нас. Тој да владее над се, како и над властите. Зошто да не го бараме тоа? Властите да бидат покорени под Божиото царување, под Бог. Треба да го бараме тоа. Да бараме сите луѓе да дојдат до познавањето на Исуса Христа. Така и Павле му вели на Тимотеј, така пред се да се прават прозби, молитви, молби, благодарности за сите луѓе, за царевите и за сите кои се на власт, за да можеме да проживееме тих и мирен живот во сета побожност и честност. Ова е добро и угодно пред Бога, нашиот Спасител, кој сака сите луѓе да се спасат и да дојдат до познавање на вистината, зашто Бог е еден и еден е посредникот меѓу Бога и луѓето, човекот Христос Исус.
треба да се молиме за властите да дојдат до познавањето на вистината, да се покорат пред Бог и со тоа се уништува царството на сатаната. Со тоа Бог го отфрлува сатаната и ги уништува нештото, делата негови во овој свет. И навистина тоа ќе се случи. И тоа се случува. Бог го прави тоа. Иако ја имаме читано книгата на Откровение, Откровението на апостолот Јован. Таму е централната тема тоа. Господ царува. Сите ќе му се поклонат. Апсолутно секое колено ќе се покори на Исус Христос како врховниот цар над царевите. Во 12 глава 10-11 стих вели од Откровение: и чув силен глас во небото како зборува: сега дојде спасението и силата и царството на нашиот Бог и власта на неговиот помазаник, зашто е отфрлен обвинителот на нашите браќа, кој ги обвинуваше пред нашиот Бог дење и ноќе, и тие го победија заради крвта на јагнето и заради словото на своето сведоштво, и него засакаа својот живот дури и до смртта. Бог ни кажува дека царството на темнината ќе биде уништено и Бог ќе се ги зачува своите во вистината. Тоа е вистината која што Бог ни објавува во Словото. Ние треба со вера да ја примаме, но и со вера да молиме за уништување на царството на сатаната. Воедно што молиме, кога молиме да дојде Твоето царство во однос на напредокот на царството Божјо. Молиме царството да се распространува и помеѓу нас, најпрво во нас, се повеќе да му се покоруваме на Бог, се повеќе да му служиме нему, како најдобриот цар, воедно, се повеќе како црква заедно да му служиме нему и да сакаме не само тука затворени да бидеме и само тука да го зборуваме она што е од Словото, туку секаде да ги распространуваме Божјите дела, она што Тој го прави во животот наш и во животот на црквата. Дали тоа го правиме? Дали во секоја прилика што ја имаме, го прославуваме Бог и пред другите, и насамо? Дали тоа царство го бараме секогаш? Дали живееме со таа свесност дека ние не работиме како за луѓе, туку како на Господарот кој што е Исус Христос на нас? Не работиме како за себе, туку работиме како за Него. Ние не си припаѓаме сами на себе, туку ако Бог не спасил преку Неговата благодат, го припаѓаме Нему. Ние сме скапо откупени и како такви треба Нему целосно да му се подчинуваме. Така напредува Царството Божјо во нас. Така доаѓа Царството Божјо во нас. Воедно со ова да дојде Твоето царство, молиме се повеќе луѓе да се спасат. Павле кажува за својот народ, за израелците, дека неговата желба, неговата молитва за нив е да се спасат. Тоа го кажува и дори користи многу силни зборови во Римјаните, каде што кажува: јас дори да бидам проклет, само тие да се спасат. Дали ние имаме таа желба за нашиот народ, луѓето околу нас, за наши роднини, пријатели, ближни, комшии? Ако е можно, што и да е, како и да е, луѓето околу нас да се спасат, да бидат воведени во царството на светлината, во царството на возлюбениот син на нашиот Отец. Дали го бараме тоа?
луѓето со кои што се гледаме најчесто, дали сакаме нивните души да бидат близу Бога и да се најдат пред Неговото лице во вечноста, во Царството на славата и да го слават заедно со нас. Тоа го бараме тука. Го бараме Царството Божјо да влезе во душите на луѓето, на околу нас, на оние кои што се околу нас. Но воедно, нешто кое што треба да размислуваме, за кое што треба да размислуваме, Римјаните 11 глава, каде што Павле зборува за потребата на спасение на евреите, на израилците, на оние кои што го отфрлија Бог. Павле зборува дека треба и тие да се спасат. Зошто? Па за нас тоа би било голема полнота и радост. Дали се молиме за евреите, за оние луѓе кои што за жал денес во своето незнаење го отфрлаат Бог, го отфрлаат Исус, Месијата и хулат против Него. Дали се молиме и тие да се покорат на Месијата? Дали се молиме и тие да го спознаат оној кого што го отфрлија? Бидејќи во 11 глава на Римјаните Павле вели: и така прашувам да не се сопнаа за да паднат сосем, да не биде, туку преку нивното сепнување им дојде спасение на народите, за да ги поттикнат на ревност. Тука во овој стих кажува дека тие се сопнаа на каменот на сопнување на Исуса Христа и беа отфрлени за да дојде спасението на народите. Ние сме народите, ние сме оние кои што не сме евреи, не сме биле евреи никогаш. И преку нивното сопнување, преку нивното отфрлање на Евангелието во Исуса Христа, нас ни дојде спасение. За да ги поттикнеме на ревност. Каква ревност? Подобро да го проучуваат Словото и да разберат дека тој Месија кој што тие го чекаат, веќе го отфрлија и не само што го отфрлија, го убија. Тие го убија, нашиот Спасител. Но ни се кажува ако нивното сопнување, во 12 стих, значи богатство за светот, а нивното отпаѓање богатство за народите, колку повеќе ќе биде нивната полнота. Што значи овој стих? Што значи ако не тоа дека нивното враќање назад кон Исус Христос, кон лозата, ќе биде полнота за целиот свет. Со нивното спасение, со нивното признавање на Исус Христос како Христос и како Господ, со тоа тие даваат можност целата земја да се спаси. Сите луѓе да дојдат до познавањето на Евангелието. И тоа е нешто кое што треба да се случи во иднината. Ние веруваме во тоа и бараме со оваа молитва да дојде Твоето царство, да дојде спасението на израелците, за да дојде и полнотата на народите и земјата да се исполни со знаењето на Господа, како што морињата се полнат со вода. Исто така, молиме преку оваа молитва да дојде царството Твое, да бидеме ние зачувани во верата, да бидеме ние утврдени во нашата вера. А самиот Господ наш Исус Христос и Бог нашиот Татко, кој не возлюби нас и ни даде вечна утеха и добра надеж по благодатта, да ги утеши вашите срца и да ве утврди во секое добро дело и слово. Тоа го молиме со оваа барање. Исто така молиме кон кој Божјата сила ве чува, како што вели Петар,
преку верата за спасение подготвено да се открие во последното време. Божјата сила да не зачувува во верата за ние да го примиме тоа царство на слава. Царство на слава. И со тоа доаѓаме на крај за молитвата за тоа царство на слава да дојде побрзо. И не молиме да дојде предвремено, туку со тоа бараме ние и ја покажуваме нашата желба да бидеме со Исус Христос. Павле во Филипјаните тоа го кажува, дека да бидам со Христа далеку подобро. Тоа е неговата желба, да биде со Христа. И нашата желба како христијани треба да бидеме со Христа лице во лице. Тоа е она што ние го добиваме преку спасението. И во тоа царство на славата ние бараме да дојде царството Божјо за да бидеме лишени од гревот, од слабостите на телото, од секоја мака тука на земјата, за да уживаме вечно во радоста на Бог. Не знаеме многу за тоа царство на славата. Не ни е опишано, не ни е дадено да знаеме многу, но доволно да знаеме дека нему ќе му припаѓа сета слава, нему ќе му служиме, ние ќе го гледаме лице во лице. Во 3 глава на првото Јованово послание ние запишано: возлюбени, сега сме Божји деца и уште не се откри што ќе бидеме, но знаеме кога ќе се открие, ќе му бидеме слични, зашто ќе го гледаме онаков каков што е. Тоа е она што ќе биде во небесата, од тоа вечно царство на слава. Нема да има грев, нема да има солзи и плач, туку ќе има вечно уживање во Бога. И навистина, псалмите се изобилуваат со Царството Божјо, со молитви, со прозби, со песни кон Бог за Неговото царство. Најмногу ми е драго да читаме во Откровение за тоа царство на славата, е 21 глава на Откровението, и се пишува ова: и видов ново небо и нова земја, зашто првото небо и првата земја поминаа и море немаше веќе. Тогаш јас, Јован, го видов светиот град, новиот Ерусалим, како слегува од небото, од Бога стокмен како невеста, која е украсена за својот маж. И чув силен глас од небото велејќи: еве го Божиот шатор меѓу луѓето, и тој ќе живее со нив, и тие ќе бидат негов народ, и самиот Бог ќе биде со нив. И ќе ја избрише секоја солза од нивните очи, и смрт нема да има веќе, ни тага, ни плач, ниту болка, зашто првото помина. И оној кој седи на престолот рече: ете, правам се ново. Уште рече: напиши, зашто овие зборови се верни вистините. И ми рече: се заврши. Јас сум Алфа и Омега, почеток и свршеток. Јас ќе му дадам на женниот дарум од изворот на водата на животот. Кој победува го наследува ова, и јас ќе му бидам Бог, и тој ќе ми биде син. А на страшливците, и на неверните, и на гнасните, и на убијците, и на блудниците, и на вражалците, и на идолопоклониците, и на сите лажци, нивниот дел им е во езерото, кое гори со оган и сулфур. Тоа е втората смрт. Каква споредба? Сериозна споредба. Еве го Божиот шатор меѓу луѓето. Тој, Бог, ќе живее со нив и тие ќе бидат негов народ. Тој заветен јазик. Тој ќе биде нивен Бог, а ние ќе бидеме негов народ. Но оние кои што не победуваат во Исус Христос, за нив има страшен оган и сулфур.
страшно место во споредба со блаженството кое што Бог го дава во Исус Христос. И со ова да дојде Твоето царство, молиме да дојде ова, да го видиме Бог во славата, да уживаме во Него, да бидеме во тој Божи шатор, да бидеме заедно со Него. И молиме, како што завршува и Библијата, оној кој го сведочи ова говори, да, доаѓам скоро. Амин, да, дојди Господи Исусе. Дали е нашата желба ова? Да, дојди Господи Исусе. Дали го молиме ова? Дали ја имаме таа желба да бидеме со Господ Исус Христос, со нашиот Господ и Спасител, со нашиот возлюбен, оној кој што не возлюбил до крај. И сега како примена за оние кои што не веруваат, за оние кои што не исповедале вера, како што видовме во 21 глава, Царството Божјо е далеку од вас. Царството Божјо е далеку од вас и затоа ве молам со усрдност да дојдете при Исуса Христа, да дојдете при оној кој што го има изворот на водата, изворот на животот и оној кој што дава дарум, кој што дава со благодат. Бидејќи ако не се покорите, ако не го целувате Синот, ќе загинете. Ќе загинете во страшна смрт, вечно одвоени од Бог, во вечна темнина, во вечен оган. Ова е сериозно нешто. И затоа секој еден треба да се испита. Бидејќи, ако го молиме ова, а верувам секој еден го има, ја има изустено Оче наш, тоаш сами на себе си барате проклетство, си барате да бидете вечно одвоени од Царството на славата. Барате да бидете уништени од Бог. Бидејќи така доаѓа Царството Негово, покорувајќи ги сите Негови непријатели под нозете на Исус Христос. Затоа да се испитуваме дали тие гревови кои што и беа набројани во 8 стих ги исповедаме пред Бог, дали се каеме за тие гревови, дали бараме прошка, дали бараме ослободување во Исуса Христа. А оние кои што веруваат, драги браќи и сестри, тука Бог не охрабрува да се молиме за нашето спасение, да се зацврстува, да растеме во верата, да растеме во благодата, да се уништува царството на сатаната во нас, да се уништува царството на сатаната во светот, за да ја гледаме славата Божја се повеќе и повеќе на светот, да гледаме како тој е прославуван, па и затоа реков дека се спојува со првото барање, да се свети името Твое. Со доаѓањето на царството Негово во животите на луѓето на овој свет, со тоа се охрабруваме бидејќи гледаме се повеќе како се прославува нашиот Отец Небесен. Дали не е тоа нашата желба, дали тоа не е нашата радост? Затоа со тоа Бог не охрабрува, бидејќи Царството Небесно е близу нас и доаѓа и ние сме сведоштвото, оние кои што сме поверувале во Исус Христос, сме сведоштвото на оваа молитва. Некој се молел да дојде Царството Твое, да биде спасен тој човек. И навистина Бог делува. Во сите нас, некој се молел со оваа молитва да дојде Твоето Царство. И Бог делувал. Бог не избавил, не спасил. И затоа бидете охрабрени и молете се за оние кои што се далеку од Бог денес. Молете се усрдно и Бог ќе делува. И делува. И Неговото царство е како семе синапово, тоа го кажува, кое што е најмалото зрно, но израснува во раскошно дрво.
каде што птиците небесни си градат своји гнезда. Тоа е Царството Божјо, Царството на славата, Царството на благодат најпрво, кое што ја зазема целата земја. И сите царства се минливи, но тоа останува вечно. Дали веруваме во тоа и дали му се покоруваме на Бог? Амин. Може да се исправиме и да се помолиме. Господи, Царот наш небесен, Ти кој што владееш на небото и земјата, Тебе Ти припаѓа сета слава, чест и величие. Ти благодариме што Ти не поучуваш како да се молиме, како да Ти пристапуваме и како да бараме од Тебе. Ти благодариме што си добар, милостив Бог и се молиме нека Твоето царство се вселува во нас. Ние да живееме онака како што Ти е угодно на Тебе и со вистинска љубов, со искрена љубов, да молиме и да бараме Царството Небесно, да доаѓа тука помеѓу нас, во сите луѓе и насекаде во светот, да се проширува Евангелието и да се уништува Царството на сатаната. Те молиме, Господи, делувај за тоа, делувај и уништувај ги сите лажни религии кои го заблудуваат народот и донесувај слобода по Твоето слово. И затоа се молиме Ти издигај работници на нивата, издигај луѓе кои што верно ќе го проповедаат Твоето слово и кои што ќе Ти служат на Тебе, кои што ќе Ти бидат верни поданици. И се молиме Ти прави ни и нас такви, верно да Ти служиме, верно да Ти се покоруваме и со се во нашиот живот да го бараме Твоето царство. Да се молиме исто така нека дојде спасението и на тој народ на евреите кои што те отфрлија целосно и не те познаваат и хулат на Тебе. Ти биди им милостив и да им спасение. Ти отвори им ги очите и она што очитаат во Стариот Завет, да го согледаат во Исуса Христа, да се покајат и да веруваат во Него. Те молиме, делувај и биди милостив. А со тоа се молиме да и целата земја да се исполни со познавањето за Господа, како што водите ги исполнуваат морињата. Те молиме, Господи, делувај и биди милостив насекаде во овој свет. Те молиме, биди милостив на нашите браќа и сестри кои загинуваат за името Твое. Зацврстуваја нивната вера, зајакнуваја и дај ние постојано да ги имаме во нашите молитви. Да се молиме за оние кои што ги прогонуваат. О, Господи, Ти сотри ги, дај да Ти се покорат на Тебе, да го целуваат Синот, за да не загинат. Те молиме, делувај и биди милостив. Се молиме за овој ден Ти да го благословиш што е пред нас и да ни дадеш сила и благодат да го осветуваме и Тебе да Те прославуваме. Во името Христово молиме и бараме. Амин.